Јас не сакам да изнесувам и да споделам со јавноста нешто што по сила на законот не можам да го направам. Јас може само општо да ви кажам дека еден преседател е разрешен од функцијата преседател и двајца судии се разрешени од функцијата судии. Добро, дали може би станува збор за највисокиот суд? И тоа нема да можам да ја кажам. Сите ли се од Врховниот суд? Другите двајца суди, дали и другите двајца суди што се разрешени, од кој суд се? Не можам и тоа да ви го кажам. Добро, што можете да ни кажете? По чија преставка еве разговаравте? Чија беше преставката по која што сега се беше ставена на 9-ти? Не, тоа не е преставка, тоа е значи барање за утврдување одговорност на председатели и на суди. И на суди, по таа постапка беше формирана комисија. Комисијата расправаше, изведуваше докази, утврдуваше факти и врз основа на тоа изработи извештај со предлог одлуки. Значи, ние на денешната седница практично расправавме по извештаите на комисиите и по предлог нивните одлуки. Со колку гласови се разрешени? Се гласаше, да. Со колку гласови се разрешени од? Па, според стариот закон, со 7 гласа. За се разрешува председател, односно судија. А по новиот закон со 8. Добро, представува збор за разрешување од председателска позиција или разрешување од позиција судија? Само за да бидеме дефинирани точно. И председателска и судиска. Имате што прашање? Во конкретниот случај колку гласа не ве разбравме? Вие ни кажавте по закон како е? Сега ќе ви кажам, значи по сила на законот, вака сега. Значи, подносителот на барањето за утврдување на одговорност и членовите тројца на самата комисија по сила на законот не можат да гласа. Значи, тие по сила се иземени. Ако тука, исто така иземена и Министерката за правда, која нема право на глас, значи, останаа 10. Од 10, тоа е двотретинско мнозинство, од 10 се бара за усвојување на одлука, за разрешување на председателот, односно на судија, се бара 7 да гласат за предлог одлуката. Добро, и ние не ви бараме, но сериозна е оваа одлука и ми е интересира која е причината. Значи, морало да има некаква причина за да некој биде разрешен од функцијата и председател, и судија. Причината да, е наведена поради нестручно и несовесно вршење на судиската функција. Што стори да донеле одлука која што не соодветствува со законот како што пропишува во конкретен случај? Па да. Да. Имате ќе право на ќе дадеме образложени, да. Како право на жалба, како ќе се жалба? Значи вака и тие имат право на жалба до Врховниот суд. Значи во Врховниот суд се формира совет од 9 судии, од кои тројца се суди од Врховниот суд, по еден судија од 4-те апелациони подрачја, значи тоа се 7 и двајца судии од судот каде што судијата ја врши својата функција. Ќе изберете ли веќе претседател на судот сега? Па веќе е избран. Кој избор може да го кажете името кое јавноста треба? Ама не ви кажам за кој суд. Ако ви го кажам името, ќе знаете за кој суд. Јавноста треба да знае председателе сепак кој ќе води со не може да го води институцијата. Значи, е постан председател. Е па ако ви го кажам и судот се подразбира, веќе се знае. Се извинувам. Молам. Дали инициативата поднесена од Зелена лупа? Па и од Зелена лупа имаше некои други.